Градежните работи на новиот објект во Сењак 3 затвори цел пат од главната раскрсница во оваа населба во близина на училиштето Димитар Влахов. Граѓаните реагираат, принудени се да користат алтернативни патишта кои што во овој дел од градот и ги нема многу. Направена огромна штета, уништен е пат, општо добро изградено од парите на граѓаните. Од општината велат дека санирањето на направената штета ќе треба да си го плати инвеститорот кој што со градежните работи го предизвикал ова оштетување. Граѓаните реагираат, кој на нив ќе им ја плати штетата, бидејќи користењето на заобиколен пат ќе им предизвика дополнителни трошоци. Направените дупки на тротоарот претставуваат потенцијална опасност и за пешаците, кои сигурно нема да користат заобиколни патишта, особено што во близина се наоѓа и основното училиште. Секторот за комунали и при Штипската локална самоуправа, во чии рамки делува и сообраќајното одделение, заедно со претставници од ЦВР Штип, ќе одржат состанок на кој што ќе се расправа токму за оваа ситуација, пошто ќе следува и официјално соопштение до јавноста, информираат од општината. Комисија треба да направи увид на лице место и врз основа на оштетувањата да му достави на инвеститорот решение за казната што треба да се плати за направената штета, оштетување на јавно добро, како и за наметнатата потреба од пренасочување на сообраќајот. Во решението треба да биде посочено и за колку време штетата треба да се поправи, доколку тоа не се санира во утврдениот рок, колку би била казната за инвеститорот.